Почитувани, денес се наоѓаме на изградбата на еден сосема нов мост. Мостот на река Пчиња, општина Петровец. Постоечкиот стариот мост е стар 50 години, граден од времето на ЈНА. Тој го отслужил своето и веќе не може нити да се санира, нити да се реставрира, бидејќи толку му бил изгледа и векот. Но ние се зафативме со работа и уште октомври 2018 година отпочнавме со изградба на овој нов мост. Новиот мост ќе биде долг 133 метри, ќе биде широк 8,5 метри, со два коловоза и со два тротоара каде што ќе можат граѓаните безбедно да комуницираат од едната страна на другата страна на реката. Малку е да кажам во каква состојба беше стариот мост, веќе меѓуградските автобуси не сакаа да возат на ова делница. Ние го слушнавме апелот на граѓаните, веднаш реагиравме и еве го, полека му се гледа крајот на новиот мост, кој што ќе биде безбеден, кој што ќе биде функционален и кој ќе биде за добро на овие граѓани што живеат во овие населени места. Верувам дека се задоволни од целото тоа. Мислам дека ако ги споредиме стариот и новиот, ќе видиме дека навистина има разлика. Нека им е со среќа на идните генерации овој мост да го останат многу години да го користат за убавото на сите нас.